100 милиони евра државата има долг спрема земјоделците и тие силно се потребни не само за развој, туку и за опстанок на речиси сите земјоделски гранки. Ова е констатација од средбата на земјоделците одржана вчера попладне во Прилеп. Значи до 31.12.2024 година Министерството должи 2 милиарди и 400 милиони денари, тоа ти се 39 милиони евра. Сега сме на прагот да се дава субвенции за тутуно, 33 милиони евра тутуно. 100.000 хектари по 200 евра, 20 милиони. Плюс, кај е тука градинарство, кај е сточарство, кај е овчарство, пчеларство, плюс додатните мерки за однесени производи во преработувачки капацитети. Значи над 100 милиони евра. Имплементацијата на програмата за субвенциите во 2026 година за земјоделците е преуранета и неповолна, поради што бараат таа да се одложи за уште една година. Сега не се согласуваме во друг дел, како што спомнавме, околу делот на условено субвенционирање, пошто имаме таму некои критериуми што многу од земјоделците, посебно тие помалите земјоделци, нема да можат да ги задоволат. Според земјоделците, најкритично во моментов е во сточарскиот сектор. За рок од еден месец да ни ги исплатат грлото на целокупно на државата. Потоа, бараме за 3-4 дена да ни исплатат 7 месеци од субвенциите. Вториот проблем е да ни ја вратат старата програма на 12.000 денари, експресно сега, со некои измени каде што и телината ќе влезат во приплод платени по 12.000 за грло. Земјоделците на средбата излегува со заеднички став кој во писмена форма ќе биде доставен до министерот Цветан Трипуновски и Министерството за земјоделие.